Благодарам на вашето присъство. Браво, Стани. Най-първо да ви честитам великденските празници, Учеников Воскрес. Цел на наша пресконференция на Номера Народна партия ќе биде значи, едно најчестите обвинувања кои што движењето ДПМН наразат години ги кажуваше спрема минатата локална самоуправа, односно спрема Номера Народна партија и другите опозиционни партии. Тоа, значи, повеќето обвинувања кои што беа, најзначајни беа урбанизацијата на Охрид и големото задолжување на Община Охрид. Значи, 7 до 8 години ВМРО ДПМН имаше обвинување до минатата локална самоуправа за несъразмерната урбанизација на Община Охрид. Меѓутоа, со доаѓањето е година дена после доаѓањето на ДПМН на власт тука и 8 години од државната власт која ше практикува Република Македонија, гледаме дека и тие продолжиња со исто темпо на урбанизација, односно наназад неколку месеци донесоја доста планови од централното градско подрачје каде што беа изградени висококатници. Ние како политичка партија кажуваме дека треба Охрид и цела Република Македонија да се урбанизира, бидејќи имаше многу за урбанизација во оваа држава и тоа е процес кој што не застанува, значи не само тука кај нас и во широм и во Европа. Така да ние само сакам да им кажеме дека тоа обвинување кое што беше најчесто кажувано и падна во вода бидејќи тие продолжија по истиот тер, односно ние кажуваме дека нормално е да се организира еден град, бидејќи да споменеме дека има доста приградски населби кои што немаат детални урбанистички планови, да не зборуваме за селата и населените места кои што ниту едно село и населено место во Община Охрид не е урбанизирано, а побрзо почна дебрзо да се урбанизира него Община Охрид. Второто големо, може и како прво би оставил обвинување, беше големата задолженост на Община Охрид од некаде 30 на милиони евра. По нивно кажување, ден денеска не знаеме точната бројка која е на оваа задолжување, а ево се веќе година дена на власт. Јас не би навлегол многу во тоа задолжување, во структурата, меѓутоа би ги прашал кој е виновен за задолжувањето на државни ниво на Република Македонија, кој што долго постигна на 40% од BDP на Република Македонија, а бидејќи тие најголемите задолжувања во Република Македонија се направиа во последниве 8 години кога ДПМН е на власт. Најмалку 50% од долгот на Община Охрид припаѓат на изграба објекти и фирми, значи кога беше ВМРО ДПМН на власт тука во Община Охрид. Би ги спомнал само две години. 4 милиони евра долгот на Община Охрид од МЕАП, значи проектот, односно проектот за водоснабдување на Община Охрид и Струга, кој што беше некаде 2000-та година во прашање, кога градоначалник беше од редовите на ВМРО ДПМН. Исто така би ја спомнал и големиот значи, проект од изградбата на колекторскиот систем 7 милиони евра према, мислам дека за неки 7 милиони евра према граница за изградбата на колекторскиот систем. Наместо да пристапи ДПМН кон враќање на овие долгови или кон задолжување, односно согласно законските прописи, градоначалникот на Община Охрид требаше да направи програма за раздолжување, односно ако една Община најмалку 6 месеци е блокирана сметка, мора законски да се направи програм за раздолжување. Така програма ние воопшто досега не видовме од оваа локална самоуправа. И покрај тоа што нема таков програм за раздолжување, некаде пред 7-8 месеци во летото, јуни-јули, Община Охрид, локална самоуправа побара од државата, значи побара кредит околу некаде 4 милиони евра за раздолжување, значи по овој основ, меѓутоа од страна на државата, значи од страна на Министерството за финансии, каде што министерот е од Охрид по потекло од Дебрца, не им дозволи. Значи досега им пречеше старото раководство, бидејќи немаше од иста политичка партија и пред гласачите викаа ево се да би градоначалник од иста политичка партија ќе оди на работата, буквално ги одбија за тие 4 милиони евра. И наместо да помогнат државата во задолжување на Охрид и плаќање на овие обврски, пред месец и пол два, значи стигна негде уште една судска забрана и блокада на сметка со 9 милиони и пол евра по основ на овај проект. Значи со судска пресуда е блокирана сметката на Община Охрид со 1,5 милиони евра.
Тоа е помошта од владата на Никола Груевски на Бомбора да помогне за Охрид, кога е начело на Община Охрид нивни градоначалник господин Бакрачевски. Ние кажуваме дека за 2 до 3 месеци со новата влада во која ќе учествува Бомбора народна партија ќе се додели грант, не кредит. Значи до овие силни пари кои ќе се дава за споменици на потреби, ќе даде на Община Охрид за разложување по овај основ, за да може полесно да се дише и парите кои ќе влегуваат во буџетот на Община Охрид да се користат за решавање на инфраструктурните проблеми во Община Охрид. Исто така, еден од големите долгови 7 милиони евра некаде према гранит, со си камати, би го решили дел со тоа што ќе му се исплатат пари, значи на гранит, меѓутоа по големиот дел на 70-80% ќе му се понуди државно неизградено, значи градежно земјиште по на оваа фирма, велики работи со такви работи во кои што ќе бидат ослободени и од паќе на комунали, значи имаме државно земјиште тука во Охрид атрактивно кое што може да се понуди, така што да не е директно со плаќање со пари, меѓутоа на овој на ваков начин. На тој начин, само ми споменав дека 11 милиони евра може да се вратат, значи да се разбуди Община Охрид само за 2 до 3 месеци, ако се има волја. Ако се нема волја и 20-30 години ќе се множат само каматите по основ на овие задолжувања. Само би споменал уште и следно. Значи, уште еднаш како повикам, господинот Антонио Милошевски, носител на листа од страна на ВМРО да помене, на еден ТВ дуел, имаме уште неколку дена до предизволниот молк, па да поразговараме и за овие долгови на Община Охрид, да поразговараме и за разложувањето, како тоа владата на ДПМН рачуна во разложи Охрид, да му помогне на Охрид, не само со разложување. Меѓутоа исто би, така би го сакам да разговараме. Колку пати господин Антонио Милошевски во 8 години ги има посетен Охрид, мимо во одржување на парламентарни и други избори, че во партиските активности. Колку пати господин Милошевски до сега и како министер на највисока функција беше, меѓутоа и сега како пратеник, бидејќи си даде оставка премор, замор, си даде оставка, колку пати во собранието на Република Македонија ги има спомнат Охрид, не да има нешто направено. Односно, се носени 8 буџети, сакам да ми покаже на писмено кога и каде и за кој проект господин Антонио Милошевски кажа два збора, значи од буџетот на владата на Република Македонија кој ше предводи ДПМН, се заложил да влезат во Охрид. Јас по што знам до сега е на голема нула. Исто така, значи би поразговарал и со други работи, бидејќи се познаваме од 1993 година и за нивните партиски определби, кога бил со прикорен кон народа, кога бил кон ДПМН, би разговарал и за деспотизмот во неговиот град кој што постои, значи обвинувањата за олигарсите, олигарси во Кичево ги имаат доста и тоа редовите на ВМРО ДПМН, кои тој доста добро ги познава. И накали, секако би разговарал и за аферата кој што е актуелно од 1,5 милиони евра за купување на Македонска банка. Ако има храброст, повели дојде. Ако не, ќе се видиме на 27 декември.